обстануваме, со тешката реалност се соочуваме, системот пропаѓа. Ние обстануваме, со тешката реалност се соочуваме, системот пропаѓа. Ние обстануваме, со тешката реалност се соочуваме, системот пропаѓа. Ние обстануваме, со тешката реалност се соочуваме. Јас сум крал на калдрмата и детето од сокак, битолска улична канта. Имам празен стомак, ај чебот ми е празен, ба сум исполнет со без. Животот ми наложи да живеам по стрес. Дури дочекав да ми скористи женската, пропадна мојата теорија за љубов. Среден прс за политика и за партија, оформив група и во ваква ситуација. Антикренски настроени и пак живееме диво. Нашата шема за викенд во парке со пиво. Нема гламур, ни елита, нема тука луксус за да бидиш дел од нас. Мора да си баксус, да си многу нервозен и да имаш тук проблеми. Но шо и да се случи, ништо не смеј да те смени. Целта ни е очите, да ви ги отвориме. Инспирација добиваме од секој невија. Трико македонски рап ви презентираме. Нема пари, се е глупов, така екзистираме. Остранските влијанија, мудро се штитиме. Се трудиме за нашето, да си го зачуваме. Црвена тревога се купи, патриотското. Еве на сцена ви ги носам, строго доверливо. Ај на здравје горе чаши, нека живе групата. Дали ќе има промени, ќе покажи и нината. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. На рап седата нова екипа се појавува. Вонредна состојба сега се најавува. Правиме препад во зона окупирана македонската јавност. Остана шокирана со провокација. Лирикотна операција, планирана стратегија без ориентација. Дојде моментот агресивно да действуваме. Со психичка тортура системот го силуваме. Одлучни за попа против неправдата. Слушнете го гласот на авангардата. Тројца млади ликови со идеи, прогресивни интелекти. Со просеки објективни, секогаш креативни. Со нова инспирација, со отпор реагираме на манипулација. Путовници од обществото подижени во свет на фантазизми. Изолирани со секогаш тврдокорни, со фиксни ставови. Соочени со лаги насилства и стравови, реални закани за наше уништување. За нашите проблеми никој нема сожалување. Психопати со ексцентрично однесување. Запрашај се како денот го преживуваме. Ништо не е вечно, све е променливо. Во етерот ве напаѓа строго доверливо. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме. Системот пропаѓа, ние обстануваме. Со тешката реалност се соочуваме.